Здраво дечки, јас сум Криптостев и добре дојдовте во видео кој ќе збориме за неуспехот, но прво да поздравам од прекрасното Черноморие. Ево, видите. Значи, завршив со тренингот и дојдов малку да се одморам тука на плажа. И сакав да збориме за неуспехот и за луѓето што едноставно не разбираат дека не можеш цело време да имаш успеси, мора да имаш некакви сетбек. Значи, универзумот и судбината, не верувам во тоа, но околностите околу работите во моментот се кажуваат дека се ми трга надоле, но како стоик, кој го научив стоицизмот, реков дека се што не зависи од мене, не треба да се замарам и пробувам да го направам негативното во позитивно. Пример, се фокусирам повеќе на себе, читам книги, понекогаш и гејмам, чисто онака да ги тргнам мислите од пазарот. Значи, сетбекот во моментот е тоа што едноставно луѓето мислат дека јас сум многу професионален. Значи, јас уште мислам дека сум аматер и дека во оваа игра, со оваа едногодишно искуство како професионален трейдер, каде што едноставно почнав сам да трейдам без никаков помош. Научив многу работи, научив дека треба да се држам до планот, научив дека животот е многу повеќе у ризик менеджмент и посветување со пријателства и ширење на кругот на луѓе. И не треба толку да се замараш ако некогаш не ти успеа во животот и нема совршен трейдинг. Затоа, се што не зависи од мене, не се замарам. И порака до сите тие што се хејтерчиња, мислам дека треба да тргнете малку да се замарате со други работи, освен со мене, и да се фокусирате лично на себе и на своите приоритети во животот. Не да се замарате со некој странец на интернет што едноставно сака да одвои време за вас и за да го документира тоа што го прави во животот. Тоа е се што сакав да кажам, немам ништо повеќе да додам. Се надам дека ќе направите лајк, шер, сабскрајб на видеото и се гледаме во сабота каде што доаѓам во Скопје и после тоа пак ќе продолжам на одмор. Се гледаме. Поздрав!